Па македонскиот народ, еве, ширум нашата татковина, па и секаде каде што действува Македонската православна црква, каде што има храмови или црковни обштени кои се посветени на Свети Архангел Михаил, денеска се преполни. Сакаат нашиот народ, без разлика каде, да дојде да бара застапништво и молитвеништво од светите небесни и бестелесни сили од Светиот Архангел Михаил. Драго ми е дека и денеска и овде во Лондон, македонците кои го имаат избрано Свети Архангел Михаил како покровител, дојдоа овде да му се помолат. Небесните и бестелесни сили, Светиот Архангел Михаил, велиме дека во првиот член од символот на верата, дека се створени, дека Бог створил се видливо и невидливо. Во тој невидлив свет се ангелите, тој небесниот, духовниот, духовната хиерархија која во која владе една прекрасна хармонија. Инаку во молитвата која сам Господ Исус Христос се научи како да се молиме, Отче наш, велиме како на небото, така и на земјата. Токму затоа нашиот Спасител не упатува како треба и ние овде на земјата да се однесуваме, а тоа е во една потполна хармонија, во едно совршенство, во едно заедништво, во една љубов и во едно разбирање. Господа, Твоите архиреи, Господи, ке се облечат во правди, Твоите преподобни со радост ке се возрадуваат. Постојано, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Светот Евангелие според Светиот Апостол Лука. Инициативата за формирање црква во Лондон ја покренале Глигор Стефанов и отец Глигор Киселинов во март 1989 година. 4 години подоцна, на ден Великден, 9 април 1993 година, се одржало основачко собрание. Истата година, на 21 ноември, на празникот Свети Архангел Михаил и сите ангели, за прв пат се прославил патрониот празник на Црковната општина во Лондон. Години поред, големи богослужби се одржувале само за Великден, за потоа да се организираат богослужби и за Божик. А денес, во Црковната општина Свети Архангел Михаил и сите ангели, се одржуваат редовни богослужби на радост на сите македонци кои живеат и работат во Лондон. 2014-то лето Господово, Европската епархија на Македонската православна црква слави две децениски јубилеј. Нашиот македонец кога заминува од дома, секогаш ја понесува и својата вера, и својата традиција, и својата култура. И
како последица на тоа потоа ги имаме тие основање на црковни општини секаде онаму каде што се собираат во доволен голем број за да можат да формираат една своја црковна општина. Откако ќе се формираат тие црковни општини, тогаш веќе се почна со првите богослужби да се организираат. По истиот принцип тоа се случило и тука во Лондон, кога нашите луѓе, затоа што сепак станува збор за една млада емиграција, која што е можеби некој 20-тина години така помасовна на овие простори, можеби ни толку. Но, како што реков, без разлика на генерациите и на времењата во кој што се одело надвор од Македонија и се доаѓало некоја земја, така и тука, уште од самото доаѓање, една група на луѓе се организираат и ја формираат црковната општина посветена на светиот архангел Михаил и на сите ангели. Таа во почеток почнува многу скромно, само со неколку богослужби во текот на годината, обично за големите празници, за Божик, Великден, и секако за патрониот празник, кога доаѓал свештеник од Македонија и кога останувал по неколку дена тука за да ги задоволи духовните потреби на оние луѓе кои почнале да се цркуваат во оваа наша црковна општина. Меѓутоа, тоа секако не беше задоволително и ете, даде Господ по Божја промисла, по молитвите на сите оние први луѓе кои се собирали, кои верувале дека еден ден сето тоа ќе може да се надгради и да се разви во една здрава црковна општина, една здрава парохија. Веќе Господ Бог даде да се случи тука да имаме еден наш колега, еден студент на теолошкиот факултет, кој што се вклучи најпрвин во црковниот одбор, да онака советодавно и во организација на оние богослужби, со што почесто почна да се комуницира со епархијата и да се ствара тој линк за да може да профункционираме онака како што треба. На моја замолница, затоа што веќе со Виктор бевме пријатели уште од студентски денови, заедно се школувавме на теолошкиот факултет во Скопје, таа молба беше од него прифатена и веќе отец Виктор, откако беше ракоположен, се врати да живее тука повторно, но овој пат како свештеник. Со моето назначување за свештеник, мислам дека најмногу литургии во една година сме служиле 26 или 27. Домакините на овој објект, на овој храм кој што го изнајмуваме, водат уредна евиденција за тоа и тоа може да се приложи. Значи, сега во просека во минатата година имавме 22 богослуженија. Нешто помалку од 2 богослуженија на месец. Така што толку е бројот од прилика на литургии во годината. Што се однесува до бројот на верниците, Лондон е еден многу голем град. Град кој што има колку е убав, толку е и гломазен, колку ви помага, толку ви одмага. Неговата големина, впрочем, е ви и денеска. Денес е петок, работен ден, ве спречува. Пред се од организацијски причини, вие денес во Лондон не можете да стасете и на литургија, и на работа. Тоа е буквално невозможно. Но сепак успеваме една бројка од 40-тина луѓе најмалку да се собереме на литургија, да му се помолиме на Бога. Ако ќе е поголем празник, тогаш и по 100-тина и повеќе луѓе, а за Великден и по 6-700-тини луѓе се собираме овде. Исто така и за Божик е прилично задоволително кога пристигнуваат на литургија. Чувајте не нашто усрдно
овде сум 25 години, сега во ноември наполнив 20 години како сум овде. На почетокот кога бев овде немавме така организирано, се организираше еднаш два пати годишно за Илинден, за Великден, за Божиќ не помтам дали, или јас не сум била во секој случај. Меѓутоа, еве, задните 7-8 години, така со нашиот свештеник, отец Виктор, кој ни волонтираше и така почна да не собира и почнавме малце почесто да се собираме. Порано, кога они почнаа, јас не бев во самиот почеток. После некое време се приклучив пред едно 6-7 години. И така, само бев како член, потоа бев заменик секретар и така и задните колку 2011, мислам. Така, сум председател на Црковната општина, ова ми е, не знам, втори или трет мандат. Прошлата година ја регистиравме Црковната општина како Македонска православна црква, што е голем успех за нас овде да можеме да бидеме регистрирани како Македонска црковна општина овде. Слава Тебе, Христе Боже, апостоло похвало, мученикам радование, иже проповед Троица единосушная. Исаије ликуњева име во чреве и роди сина Емануила Бога же и человека. Востоким ја ему, его же величају ште тјеву влажаје. Христос помеѓу нас и ќе биде. Христос помеѓу нас и ќе биде. Дали има еве кум кој за година кој што ќе припати? Јас сакам се. Еве, Розе се пријавува за да биде кума до година на славата. Така што тоа доаѓа со обврски, ете, ченица и лепче ке треба да се принесе. Нека е честит од Бога благословено и долго да му служите на Бог. Ангелите се поврзници помеѓу Бога и човекот. Тие се наши вечни застапници и секој од нас. Човек со светата тајна крштение добива еден ангел и кој го прати секогаш во животот. Со името на Отца, амин. Ајде. И Сина. Ајде. Амин. Ајде. Браво. Браво. И Свети го Духа, амин. Во Христа облекоте се ја. Дружејки се така, дојдовме на една идеја дека, бидејќи има многу млади дечиња, мора да најдеме начин како да ги воведеме во црквата. Знаете, ако барате активно учество едно дете во црквата, невозможно. Вие час и половина, два часа да го задржите детето, не бива. Него се трудиме во отсутство, кога сме на литургија овде, да имаме учителка, имаме да ги поучува македонски јазик, да учат граматика, фолклор и така натаму. Почнавме училиште во 2009-та. Почнавме со една паралелка овде во Лондон. Значи, имавме деца од, не знам, 7 до 14 години. Беа сите во иста паралелка. Потоа, следната година, веќе децата нешто научија. Ги раздвоивме. Сега имаме две паралелки. Се состануваат два пати месечно. Правевме состанок со родителите, затоа што животот овде е таков каков е и да им биде полесно на родителите да можат да ги децата се во други школски активности, да можат да ги пратат и наставата, и македонското уште и
црквата да можеме, пошто сме мал број на луѓе и истите луѓе сме и во училиштето, и во црквата. И сега, ако ни се погоди во исти ден, значи не можеме во исто време да ја отвориме и црквата, и училиштето. И од тие причини направивме да имаме два пати во недела, на два пати во месецот, се извинувам, блок часови, македонски, и кога ги букираме просториите за училиштето, гледаме на тие денови да не ни е празник, да немаме црква, за да можеме да не ни се подударат, да бидеме заедно. Од почетокот на ова година отворивме уште две нови паралелки, една во Оксфорд и една во Литл Хамтон. Тие паралелки, иако нови, многу подобро или поголем број на ученици имаат од нас во Лондон, иако осме ние многу поголем број овде, али од они сите тамо се во едно радиус од 2, 3, 5 километри и полесно се организираат. На нас ни е потешко да се организираме. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Можеме сите заедно, Боже наш, кој си на небесата, да се слави името Твое, да дојде царството Твое, да биде волята Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес, и прости ни го долговите наши, како и ние прощаваме на нашите должници. И не ме добро да изкушение, но и слави ни го кажа. Господ Бог благоволи на случајно минување да се погледне дека ова капела се издава затоа што е затворена веќе многу години, да се стапи во контакт со отец Адам Скот, кој е надлежен за ова капела, и благодарение на неговата подадена рака веќе се преселивме во оваа капела која ги задоволува нашите потреби, која е малку веќе декорирана за да го доближи православниот дух на црквата со овие парапетни икони кои се позади нас, и веќе полека се екипираме и луѓето ја чувствуваат оваа црква веќе како своја црква. Во сето тоа, значи сите овие години, откако ја добивме црквата назад, веќе почна да се организира еден континуиран богослужебен циклус во текот на целата година, затоа што отец Виктор ги одржува тие богослужби. И црквата се омасовува од ден на ден. Она што навистина е убаво и она е навистина што радува, дека оваа црква веќе почнува да функционира како една здрава парохија, затоа што луѓето не само што доаѓаат во црква за да ги задоволат своите, оние да речам, треби кои треба да се случат, како што се мала голема молитва или крштевка, венчавка, и погребени во некој случај. Туку оваа црква се развива до таму што луѓето веќе имаат еден здрав континуиран живот во црква со активно учество во црковните богослужби. Еве плот на сето тоа, на сите овие години наназад успешна соработка меѓу свештеникот и неговиот одбор и цела оваа парохија, веќе успеавме да добиеме едно големо име тука. Мислам како
да ја оправдаме довербата на оние луѓе кои ни ја дале оваа капела да ја користиме ние под закуп. Луѓето веќе почнуваат правилно да ја сваќаат црквата, знаат дека смислата на црквата не е само доаѓање и палење на свеки во неа, туку дека треба да ја чувствуваат црквата како место во кое што заедничарат и се соединуваат со Бога. Тоа соединување се како го прават преку причествувањето со телото и крвта Христова. Тоа е особено забележително кај децата кои веќе немаат страф од редовното причествување, туку напротив едва и го чекаат тој момент да дојдат и да се соединат со Христа. Исто така, еве како што онака како што треба правилно да се развива црквата, е тоа што луѓе веќе изразуваат желба. И не само што изразуваат желба, туку навистина го достигнуваат тоа достоинство да бидат и по предлог на парохискиот свештеник произведени и во првите оние ниски свештени чинови, како што се чтец или иподјакон, кој не е потребно да се има теолошко образование за да се стигне до тие чинови, туку, значи реков, на предлог на парохискиот свештеник, а по примерениот живот на оние кои тоа го прават, веќе имаме тука 20 чтеци кои ја помагаат и ја разобуваат службата. Повели високо просвешенејше владико. На Господа се помолиме. На Господа да се помолиме. На Отецот. Амин. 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 И Синот. Амин. Амин. И Светиот Дух. Амин. Амин. Амин, амин. Да внимаваме мир на сите. И духу и Твоему прокиме глас осми, веселете се во Бог Господа и радувајте се праведници, блажен е оној кому му се беззаконија простени и чии гревови се покриени. Премудрост. Од посланието на светиот апостол Павле до римјаните ке се чита. Да внимаваме. Браќа, знаеме дека она, зашто зборува законот, се однесува на оние што се под законот, за да се затворат устите на сите и така целиот свет да стане виновен пред Бога, зашто преку делата на законот пред него нема да се оправда ни еден плод, бидејќи преку законот се познава гревот, а сега без законот се јави Божијата правда, посведочен од законот. Мир на тебе што ни читаше. Чедо, ова е првиот степен на свештенството. Ти треба секој ден да ги препрочитуваш божествените писанија, за тие што те слушаат, гледајќи те поука да примаат. И сами од себе ќе се наградиш во повисок степен. Никогаш не посрамувајќи го твојот избор. Зашто ако живееш целомудрено, свето и праведно, ќе го задобиеш милостивиот и човеколюбиот Бог и ќе се удостои за поголема служба во Христа Исуса нашиот Господ, кому му е слава во вечни векови. Амин. Благословен Господ, ете работ Божи, Васко, постана чтец на Најсветата Црква, на светите, светиот архангел Михаил, сите свети, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин.
представени. Достоен. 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 Нека е честито и от Бога благословено. Амин, Владико. Секој моје доаѓање, а доаѓам еднаш до двопати годишно тука за богослужби, секогаш се радувам на тоа што бројот на посетители, на луѓе кои се цркуваат тука е зголемен од година во година. Гледаме дека не само што не ги губиме оние кои се веќе оцрковени, туку дека секоја година имаме и нови и нови луѓе кои доаѓаат и се цркуваат во нашата црква. Секако би ја издвоил оваа црковна општина како една од поуспешните кој направи еден голем подем за многу кратко време. Бидејќи, како што знаеме, во епархијата оваа година славиме 20 годишен јубилеј на епархијата, но исто така, минатата година славевме и 40 години од формирањето на првите црковни општини во Скандинавија, кои, еве, веќе постојат 41 година, кои имаат постигнато секако големи успеси, но и оваа црковна општина, која е скоро на половина од она што го имаат тие како минат стаж, сепак успеа да направи многу и да се развие во една црковна општина со здрав духовен живот. Благодарам на Бога што ви имам сите вас овдека, за да можеме сето тоа да го постигнеме и да го унапредуваме, но во исто време ви велам, не радувајте се на овие пофалби, онака како што Христос им рекол на своите апостоли, не радувајте се што и бесови се покоруваат, а вие не радувајте се што вака и ќе ве пофалам јас и цел народ ќе ве пофали за сето тоа што сте го направиле, туку радувајте се што во исто време вашите имиња се запишани на небесата, затоа што тоа всушност е и смислата на христијанскиот живот, нашите имиња да се запишат на небесата, за да можеме да го наследиме животот вечен. Нека уште еднаш честито и од Бога благословено овај патронен празник и дај Боже уште многу години да се собираме заеднички и да му принесуваме молитви на Бога и уште многу имиња на наши потомци да се запишат во Царството Небесно. Нека е честито и од Бога благословено. Yeah.